Тие тука старите, еј. Кажи ги старите. А старте да пеша. Значи, старе, па се тој чува држ по 15. Ово што ќе направат, на? Ајде, кој? Ајде, па, чуе. Ајде, тумби. Ајде, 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 ајде,
Grazie, dame da solito, dame ci sei chi vuole. Ai, garquinada!
Vino, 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 vino
Nada, cabrón. Chao. Hola, ¿qué tal?